ние прошетавме тука колко што можевме и деливме помош на храна, на овај хигиена, инструменти, средства за хигиена и така натаму. И ја веруваме дека након ово што го видевме денеска тука, ова е една Божја работа која што сите треба да бидеме добронамерни да го прифатиме. Оти тука нема замерка, не се гледа, нема разлика ни по национална линија, ни по верска линија. Тоа е Божја казна, не дели.